Цените уриваат рекорди, а трошоците за живот се поголеми. Јули во однос на јуни годинава во државава се зголемени за 1,9%, а цените на мало за 2,5%. Споредено со јули лани, трошоците на живот минатиот месец биле повисоки за 16%, а цените на мало за 14%, објави денеска Државниот завод за статистика. Пораст на трошоците на животот во јули во однос на претходниот месец е забележен кај лебот и житата за 4,8%, сирењето и урдата за 4,5%, млекото за 3,6%, свежото и разладеното овошје за 2,9%, виното за 2,5%, месото за 1,8%. Кај шекерот, джемот, медот, чоколадата и кондиторските производи, жестоките пијалаци порастот е 1,1%. Зголемување има и кај други производи. Дополнуваат од Државниот завод за статистика.